Прилеп синоќа беше најзагадениот град во Македонија. На апликацијата Мој воздух загадувањето изнесуваше 1438 PM10 честички на метар кубен. Состојбата не беше подобра ниту во Струмица и Скопје. Според мерењата на Air Visual, последните два дена Скопје е најзагадениот град во светот. Зад нашиот главен град остана Нью Делхи и Дака. Град Скопје денес излезе со итни мерки против загадувањето. Тие предвидуваат бесплатен јавен превоз, двојно повисока цена за јавните паркинзи, забрана за градежни активности и засилена инспекторска контрола. Мерките ќе важат до намалувањето на загаденоста на воздухот. Ја бавим сиријата джицкове тарвете комунове Пиркаца, тата ндали на активитетет дърти морето цилят јан нан ингеренцата тюре. Смими паркинзове цилят јан нан ингеренцата стетите шкупит, нгак ја момент да дюфишуван, да ќе одозжат дере на моментин кур масат урдженте да ндалуван. Штети шкупит, на периоден че калај, кабар, инспекцион интензив на инсталационе че јан нан компетенцата стетит, да тваждаме тенијетен интензитет, еда на периоден че кеме пара. Загадувањето на воздухот е проблем за секоја власт во изминатите неколку години. Сите ветуваат решенија, но никако да ги реализираат. Фамозниот план за намалување на аерозагадувањето беше презентиран и оваа година. Пред извесно време и актуелната влада излезе со мерки против загадувањето. Денеска по-конкретно јас ќе се задржам само на програмата за 2019 година во најприоритетните точки. Планот си останува во својот обем, онака како што и постоеше и усвоен од владата, зборувам за планот, не за програмата. ВМРО-ДПМНЕ во чие владење исто така имаше висока загаденост и исто така презентираше план против загаденоста, сега како опозиција обвинува дека власта е неспособна за решавање на овој голем проблем. Еколошка катастрофа која што е еднаква на геноцид, дури и објавените мерки од нивна страна не се мерки кои што долгорочно ќе допринесат за намалување на загаденоста, туку е една мерка која што е само некакво набрзина гасење на пожарот, условно. Од Министерството за животна средина и од Министерството за здравство со препорака работодавачите да ги ослободат од работа бремените жени, лицата постари од 60 години и лицата со хронична астма. Препораките за сите правни лица се да направат реорганизација на работното време и лицата кои работат на отворено, да работат од 11 до 17 часот.